Предлогот на Стопанската комора ќе го земе во предвид, ако они тврдат како представници на бизнес заедницата дека може и треба да се отстранат одредени малверзации кои што се можни, еве ќе ги послушаме. Ние веруваме дека не би се случило, но може да го секако прифатиме нивниот предлог. А што се однесува дали се антикризните мерки предизборен подкуп, јас во една изјава во 2020-та, кога завршија изборите, кога бев активен чинител, и тоа за антикризни мерки, со првиот пакет, имаше скоро 4 пакети до кризата, до изборите, извинете, заради ковид кризата, и тогаш кажав дека ова го правиме за граѓаните, ова го правиме за стопанствениците, за сите на кои што им е потребно, и на најранливите ние не можеме, независно колку изборни циклуси може да планираме наредниот период, ние не можеме да ги оставиме без поддршка.